Нека f од x е дадена функција по делови. Покажи дека f од x има извод во точка x е еднакво на 0. Со други зборови, треба да провериме дали лимес од f од x минус f од 0 врз x минус 0, кога x тежи кон 0, постои. За таа цел најпрво ќе го пресметам овој лимес во 0 одлево, потоа во 0 оддесно. Доколку добијам дека вредноста на тие два еднострани лимеси е еднаква, тогаш може да кажам дека лимес од f од x минус f 0 врз x минус 0, односно врз x, постои, а тоа ми е изводот на функцијата во точка 0. Штом постои овој лимес, постои изводот, па така може да кажеме дека f од x има извод во точка x еднакво на 0. Ајде да видиме што имаме. Имаме одлево. Имаме лимес x тежи кон 0 одлево од f од x минус f од 0 врз x минус 0, што е x, или ова е еднакво на, не забораваме, x тежи кон 0 одлево, x минус 0 во именителот ќе даде x. Ако разгледувам вредности одлево од нулата, тоа се вредности помали или од 0, па така, на местото од f од x ќе го земам овај дел од функцијата. Имаме 3 по x на четврта плюс 4x минус f од 0. F од 0, гледаме, се пресметува по овај израз, ако замениме 0, се добива 0 на квадрат плюс 4 по 0, што е? Што е? 0. Понатака, ајде да видиме што се добива. Ајде ќе го препишам. 3x на четврта плюс 4x врз x. Пресметувам лимес кога x тежи кон 0. Ако допуштам x да тежи кон 0, ќе имаме 3 по 0 плюс 4 по 0, што е 0, врз 0, односно 0 врз 0, што е неопределеност, ќе извадам пред заграда една 0, односно 1x, се извинувам, не 0, имаме лимес од x по 3 по x на трета плюс 4 врз x, x тежи кон 0 одлево и тука 0 одлево. Се враќам, тука го имам заборавено овој минус. Тоа е еднакво на лимес од x, со ова x се крати, па така ќе имаме лимес од 3x на трета плюс 4 врз 1 кога x тежи 0 одлево. Сега, ако допуштам x да тежи кон 0 одлево, се добива 3 по 0 плюс 4, што е 4 врз 1, или левиот лимес во точка 0 е еднаков на 4. Ајде да видиме, ајде да видиме која е вредноста или дали постои и колку е десниот лимес во точка. Дали постои десниот лимес од оваа функција тука во точка 0? Имаме x тежи кон 0 плюс f од x минус f од 0 врз x 0, и тоа е еднакво на лимес. Сега, x тежи кон 0 одесно, па така имаме поголеми вредности од нулата, го земам овај дел од функцијата, па се добива x на квадрат плюс 4x. Видовме дека f од 0 е 0, тука имаме минус 0 врз x минус 0, што е x, x тежи кон 0 одесно. Како и кај левиот лимес, исто и тука, x ќе извадам пред заграда во броителот, па така ќе добијам x по x плюс 4 врз Икс. Икс тежи кон нула одесно. Зошто извадив икс? Па бидејќи тука ако допуштам икс да тежи кон нула, пак ќе добијам нула врз нула, што е неопределеност. Се враќаме тука. Икс со икс се крати. Сега ако икс допуштам да тежи кон нула, ќе добијам нула плус четири, што е четири. Од еден и од два следи дека левиот лимес од оваа функција е еднаков со десниот лимес од истата таа функција и уште повеќе тој лимес е еднаков на четири. Тој лимес по дефиниција ни е изводот на функцијата f од x во точка нула. Оттаму изводот на функцијата во точка нула е еднаков на четири, односно покажавме дека f од x има извод во точка x е еднакво на нула.